зголемување на амандманот. Значи, он предлага зголемување на износот кој што го предложи претеничката Панова и па би ја замолил претеничката да се, ако добро ве сватив, би ја барате да се зголеми и замолувам претеничката Панова да се произнесе по тоа. Дури не можам да поверувам на ушите и на очите да вие да се согласите. Ви благодарам, колега Костадин Костадинов. Доколку навистина се согласиме заедно да настапиме во оваа работа и доколку навистина сметате дека и повеќе пари треба да се предвидат, се надевам дека имате разговарано и со вашите колеги, кои што се надевам дека ќе го поддржат овој амандман и се разбира дека се согласувам доколку вака вели власта и станува збор за многу повеќе пари, тогаш значи дека многу повеќе граѓани ќе бидат опфатени со овие тестови и се разбира дека се согласувам. Сега дали имам право на реплика или сега ќе отворам расправа така да поставиш за збор, поставиш реплика, имате право на контра. Сега ви следува право на контрреплика, да. Сега за контрареплика. Колега Костадинов, навистина мора сите да учиме од вас како сте спин мајстор и како знаете добро да ги извртите тезите кои што ние како опозиција ги кажуваме и навистина најмалку за оградување можете во моментот да зборувате вие, затоа што во моментот и во вашата политичка партија имате многу луѓе кои што се оградуваат моментално од вашиот председател и тоа со право морам да кажам. Меѓутоа, ова не беше ниту тема на разговор денес, ниту ние се оградуваме од политиката на Христијан Мицковски, ниту гледам вие се оградувате од политиката на Зоран Заев. Меѓутоа, овде сме заедно да направиме нешто добро за граѓаните, амандмански да реагираме за тоа што вие не сте мислиле при креирањето на буџетот, ние сме помислиле. И еве сега ви предлагаме да направиме нешто добро, а да спинуваме и да се навредуваме и да се набедуваме едни со други, навистина не мислам дека е тема. Исто така уште една теза ви должам во однос на тоа кога велите дека одредени членови на извршниот комитет зборувале дека не постои ковидот. Па дали знаете дека вашиот министер за здравство Филипче сметаше дека не треба да се носат маски? Во самиот почеток на ковид кризата сметаше дека не треба да се носат маски. И сега, моментите се менуваат цело време. Ова е непозната пандемија во која што никој од нас не знаел како ќе се случува и што ќе се случува. Затоа добро е што се согласивте, добро е што ќе направиме нешто и да ја надминеме политиката во овој момент и да продолжиме кон амандманската расправа. Право на реплика повторно има пратеникот Костадинов.